Ви благодарам. Ги поздравувам ценетите професори. Исклучително го ценам нивното познавање и искуство на материјата на макроекономијата. Инаку, за разлика од останатите, јас не сум економиста, сум инженер по професија, меѓутоа имаме ни еден дел на машинскиот факултет кој се занимава со менаџментот, па имавме ние неколку предмети од економската сфера, така да имаме доста допирни точки на таа тема. Цело време говориме и се фокусираме на инфлацијата како една појава, нели, граѓански гледано, негативност, на зголемување на цените и намалување на куповната моќ. Меѓутоа, знаете, има повеќе погледи на целата таа работа. Значи, инфлацијата, ова последнава, беше најекстремно изразена, прибидејќи со сите овие негативни неколку настани кои се случија едно по друго од појавувањето на короната, па заклучно со последната војната во Украина, може да дојде еден момент каде што сите оние работи кои со години сме се обидувале да ги прикриеме, а тоа е недоволното производство домашно на енергија, недоволното производство домашно на храна и на одредени други производи, негативниот биланс во увозот и извозот и така натаму, и дојде моментот на вистината каде што сите овие бројки беа немилосрдни и ја предизвика оваа инфлација која предизвика. Инаку инфлацијата почна иницијално веднаш по појавувањето на короната, изголемувањето на цените на одредени производи од Азија. Нашиот континент Европа очигледно премногу е изложен на одредени суровини кои се увезуваат од Азија. Ако нормална цена на одреден бродски транспорт чинел од секогаш 800 до 1000 долари, наеднаш истата таа цена дојде на ниво на 7, 8, дури и до 10.000 евра. Веќе тоа беше една значителна компонента каде што почна да врши одреден притисок. Понатаму, пред појавувањето на војната, беше новиот данок еколошки кој го воведе Европската Унија на фосилните горива и на енергијата добиена од фосилните горива. Тука електричната енергија од секогаш имала некоја цена во последните години 50-60 евра за мегават час. Наеднаш, преку ноќ, цената достигна веќе 100-120 евра. Со појавувањето на војната во Украина, цената на гасот отиде на невидени размери, нешто што никогаш претходно не сме го виделе. Цената на храната со сите овие случувања во Украина и во Русија исто така. И сега имаме една ваква ситуација. Дали евентуално да кризата ја гледаме како еден вид трагедија или евентуално на кризата да погледнеме како еден вид на потенцијална шанса. Високите сметки за струја кои се појавија особено во летен временски период, како оваа година, компании наши македонски кои добија цени за сметки за струја по мегават час 500 евра, во август месец 800 евра, на вистина предизвикуваше огромен шок. Меѓутоа, стопанството е секогаш една оптимистична категорија на состав и на луѓе и на идеи, и веднаш почнавме да се организираме во смисол да влијаеме на намалување на овие сметки. Веќе се појавуваат и одредени позитивни случаи, каде што, јас знам примери, одредени компании, замислите, имаат сметки за електрична енергија 0. Дури се појавува да истите тие компании, благодарение на таа енергетска политика која вовеле во своите компании, веќе појавуваат и одредени вишоци на електрична енергија кои ги продаваат на слободниот пазар и на некој начин заработуваат од тоа. Истото важи и за храната. Со години имавме погрешна политика за субвенции.
Еве дојде моментот, веќе Министерството за земјоделие врши радикална промена на таа политика за субвенции, каде што субвенциите ќе се исплатуваат по реално произведена количина на храна, а не како во минатиот временски период на квадрат, на површина и така натаму. Па луѓето беа целосно немотивирани зошто да квалитетно ја одработуваат таа земја. И како последна поента од моето излагање би сакал да споменам изминативе денови. Имав прилика да ја прочитам и директорката на Меѓународниот монетарен фонд, каде што веќе спомнува дека можда и ова е на некој начин и максимумот на таа инфлација. Тоа го гледаме ние и преку цените на енергијата кои овие денови се појавуваа. Ако во текот на летните месеци мислевме дека електричната енергија во зимскиот период ќе достигне можда и до 1000 евра за мегават час, сега веќе ги гледаме фјучерсите кои се скоро до пролетта, тие не надминуваат 350 евра за мегават час, во континуирано нивната вредност паѓа, ако пред месец, два, три тие изнесуваа 500 евра, значи дефинитивно овој удар енергетски кој беше предизвикан од целата оваа ситуација, предизвика да се зголеми количината на електрична енергија која може да се произведе и на тој начин со зголемена количина на електрична енергија да се влие на намалување на таа цена. И мислам дека за нашата земја имаме неколку битни работи кои мораме да ги сториме во следниот временски период. Тоа е поголемо домашно производство на енергија, компаниите сами да произведуваат енергија, зголемено производство на домашна храна и исто така да се зголемува извозната компонента на компаниите и мислам дека на тој начин со подобрување на економијата, со евентуално намалување на баластот на непотребни трошења на јавната администрација, зголемување на капиталните инвестиции, може целосно да се промени економската клима во нашата земја. Ни останува многу работа, амбициозно мораме да се однесеме во целата оваа ситуација, што е можно помалку да ги гледаме сите овие неприлики во негативен контекст, да се потрудиме, иако е ситуацијата непријатна, да ја искористиме евентуално во наша полза. Тоа на овој начин оптимистички секогаш бизнисот мора да се постави и ние 30 на години сме преживеале разноразни неприлики, мислам дека само на овој начин можеме да продолжиме да